Повелете. Таквото дообјаснување кое е побарано од нивна страна ќе биде доставено од страна на соодветните министерства, односно во вчерашната изјава и вице-премиерот Маричич меѓу останатото каже дека ќе разговараат со канцеларијата на Европската унија, се со цел да се објаснат сите можни кочници, сите практични обструкции кои што ги видовме на дело овој изминат период, особено од опозиционата левица, а вклучително тука и ВМРО ДПМН е. И како што кажав дека коридорот 8 е признаен и препознаен од страна на Европската унија како геостратешки европски коридор, овдека ќе биде ставено тежиштото на нашето обяснување. Токму така. Ќе користите за токму ова, како што ви кажа, дека не треба да се користи. Дадов одговор на претходното прашање на вашата колешка, дека во... Примерот Маричич кажа дека присна, дека е само поради тешко ви. Па така, значи, оваа држава заслужува конечно после 50, 60, 70 години, не знам колку, да биде поврзана и со Запад и со Исток. Заслужуваат македонските граѓани да имаат соодветна, добра, квалитетна патна инфраструктура. Многу пати кога сите останати ја подведнуваат главата и кога требаше да се покаже храброст, доблест и одлучност за носење на историски одлуки, ова е историска одлука. Историска одлука да се изградат толку многу километри патишта во државата. Затоа преку една елаборирана еден елабориран состанок, елаборирана темата зошто се прави ова, ќе се разговара со представниците на Европската унија во државата. Јас сум сигурен дека ќе дадат подршка, да. Не се злопотребува, туку злопотребата е од страна на левица, од страна на ВМРО-ДПМНЕ и сите опозициски партии кои што не знам, веќе никој не го спомнува надзорот, нели беше многу актуелна темата за надзорот. Сега кога пукна како мејор од Сапуница сите лаги за надзорот, сега ќе бараме начин како ни со браниските процедури да го закочиме. Ова нема да има закочување. На 12 мај ќе отпочне, односно ќе има манифестација каде што ќе се озваничат работите на автопатот Битола Прилеп и само граѓаните од Пелагонскиот регион во државата знаат колку е тоа потребно за нив и за тој дел од државата. Затоа ние сме одлучни ова работа да ја тераме до крај, како многу пати досега, многу историски одлуки се донесени во времето на Социјалдемократскиот сојуз, воопшто не се колебаме. Затоа преку разговор, преку објаснување, додатно елаборирање зошто го правиме ова вака, се надевам и сум сигурен впрочем дека Европската унија ќе има разбирање. Па не знам, тоа мора нив да ги прашате. Моите очекувања се дека ние сме спремни да ги изгласаме сите оние работи во интерес на граѓаните. Ајде да даме шанса како ќе се однесува претставателот Пендаровски во наредниот период, па потоа ќе разговараме. Да видиме дали ќе го потпише. Не знам кои се тие, ја мислам дека парламентарното мнозинство многу пати до сега сака да го направат, да го представат во јавноста дека е нестабилно, а тоа, впрочем, од месец на месец или квартално се зголемува. Затоа, повторно ќе кажам, стожерот на носење на историските одлуки за државата, од 91-ва па навака, сите овие 30-ти на година Социјалдемократскиот сојуз. Како представник од редовите на СДСМ од втората изборна единица, гарантирам дека сите пратеници од СДСМ и од коалицијата ќе ги подржат овие законски измени. Дали има друго прашање? Ви благодарам, убав ден.